Првите лица кои починаа на крајот од февруари во саат од коронавирус беа во дом за стари лица во Киркланд, Вашингтон. До сега повеќе од 20 лица починаа во оваа сојузна држава, најголем дел од нив од овој дом за стари лица. Ова е многу тешко време за Ванеса Фелпс, чија 90 годишна мајка е сместена таму, каде посети не се дозволени откако институцијата беше ставена во карантин. Таа е исплашена, депресивна и нервозна. Оваа недела особено ја тешка, оти не можам да ја посетам. Здравствените работници стравуваат дека COVID-19 ќе се прошири во домовите за стари лица. Загрижени сме, искуството од сојузната држава Вашингтон покажа дека вирусот е смртоносен за постарите и за оние со послаб имунитет. Треба многу да се внимава да се спречи ширењето во овие центри. Ситуацијата во Вашингтон е трагична. Од ова стравувавме уште од првиот ден кога се појави вирусот. Причина за загриженост е и недостигот на тестови за коронавирус. Поради што лицата во старичките домови се ставаат во карантин додека чекаат да бидат тестирани. Тоа пак им предизвикува анксиозност и на семејствата како Фелпс. Кога се случуваат вакви итни ситуации, треба да бидете подготвени. Одвојте ги лицата кои имаат вирус од оние кои немаат. Тестирајте ги сите. Јас се тестирав два пати во една недела, а мајка ми ниту еднаш. Ова е недозволиво. Здравствените лица работат на тоа и даваат инструкции за постапување. Ако лице кое престојува во ваков дом добие температура, кашлица или има проблеми со дишењето, вработените треба веднаш да му пружат соодветна нега, како и да осигураат дека вирусот нема да ги афектира и другите во домот. И вработените, и посетителите во домот, исто така, треба да поминат во карантин две недели, ако сметаат дека биле изложени на вирусот. Буквално сум парализирана. Не можам ниту да плачам. Морам да се смирам за да се заштитам себе си. Меѓу нив и Ванеса Фелпс.